4 јануари 1998 година, во близина на полициската станица во Куманово, се случи експлозија. Повеќе прозорци и автомобили се оштетени, а повредени и жртви нема. Јас сам 63, 4 години жена, тоа ја не сам видела, бе. Тоа пукне како, овој не, тоа е било јако многу. Све е лом направено, зидови се напуцани, врата искрутени. И ја мислеше дека ели е земјотрес, ели е гром, ели па нека тераса се сруши, на овој не мислеше воопште. Истото утро, експлозија се случи и во Прилеп, повторно во близина на полициска станица. И ноќа во 10 сатот се слушна една голема експлозија. Ние мислам дека некој флаши или болери експлодира. Одедно рекоме нема ништо. Кога почна стакла да ни паѓа од прозорите, и одедно гледаме овде полиција дојде и Одма јас излегов на прозор да видам што се деси и видов во правецот на влезот на полициската станица син чад. Македонија на својата територија немаше војна во поблиското минато, вешто избегнувајќи ги немирите во соседството. Ваквиот настан предизвика страв. Скоро сите овде што седиме, сите беа на улица. Сите беа исплашени и вознемирени и скоро сите на улица и се плашат дури дома да се вратат, после поново да се влегува во домовите свои. Дали експлозијата беше силна? Таа експлозија беше толку силна, што имав впечаток дека сопругава беше подигната од леглото и свика и Исплашив се. Да. Јас таков звук, таква експлозија не сум доживеела од некогаш од војната, кога сум била маличка. Немирите од минатите години, особено од гостиварските настани минатата 97-ма, даде простор за сомневање дека ова е последица од тие денови. Тоа се потврди неколку дена подоцна. На 7 јануари, одговорноста за експлозиите ја презеде Ослободителната војска на Косово, со испраќање на соопштение во кое се вели: „По наредба на штабот на Ослободителната војска на Косово, нападите започнаа во зоната 2 во Македонија.“ Оваа вест ја пренесе Франс Прес. На 15 јануари, во официјална посета на Македонија, доаѓа премиерот на Република Албанија, Фатос Нано. Премиерите на двете земји констатираа дека стабилизацијата на регионот е заеднички интерес. Во меѓувреме на Косово, ситуацијата зоврива. Во овој момент најактуелна е една криза која што предизвика огромен интерес и загриженост на целата меѓународна заедница, тоа е кризата на Косово. А ние, како непосредни соседи, и Македонија и Албанија, имаме повеќекратно повеќе причини да бидеме загрижени отколку било кој друг во Европа. Во тој смисол, Република Македонија ќе продолжи да ги дава своите позитивни напори, се со цел да се дојде до едно политичко решение по мирен пат. Фатос Нано ќе доаѓа во Македонија уште неколку пати истата година. Сето ова укажува на тоа дека состојбата на Косово е доста сложена. Стравот од нејзино прелевање во Македонија е се поголем. Дипломатската активност на Македонија продолжува. 27 јануари, македонскиот претседател Киро Глигоров заминува во посета на Руската Федерација кај својот колега, претседателот Борис Јелцин. Пред и се ме интересира да се обидеме и двете страни, да ги обновиме пријателските и историски врски меѓу нашите два народи, да видиме што пречи на тоа. Русија веќе ја имаше признаено Македонија под нејзиното уставно име, со што им даде поттик и сигурност на повеќе земји да го сторат истото. Двајцата претседатели ја потпишуваат Декларацијата за пријателство меѓу Република Македонија и Руската Федерација. Заложен фундамент, на котором мы вместе будем возводить здание дружбы и братства россиян и македонцев. Мы будем развивать конструктивное взаимодействие на международной арене. Его главные цели — укрепление мира, стабильности и безопасности, создание на Балканах и в Европе атмосферы взаимного доверия и добрососедства. Ден потоа, премиерот Црвенковски оди во тридневна посета на Франција, каде се сретна со францускиот премиер Лионел Жоспен. Се разбира, ја искористивме оваа можност и да ги размениме мислењата околу состојбите во регионот, тука пред се мислам на Југоисточна Европа и на Балканот. И можевме да констатираме дека за најголем дел од прашањата погледите на Република Македонија и Франција се слични или идентични. Следниот ден, Црвенковски има средба со францускиот претседател Жак Ширак. На оваа посета се разговара за асоцијативно членство на Република Македонија во Европската Унија. При ваквите средби, прашањето за спорот со Грција околу името на нашата земја воопшто не се споменува. 6 март, плоштад Македонија. Околу 10.000 Албанци излегуваат на демонстрации во знак на солидарност со ОВК. Ова е еден од првите настани кои полека индицираа дека дел од Албанците во Македонија изразуваат способност и подготвеност за паравоено делување по примерот на косовската ОВК, што подоцна ќе се одрази во конфликтот од 2001 година. На 11 март, официјален Вашингтон истакнува дека мандатот на УНПРЕДЕП во Македонија мора да се продолжи и дека меѓународната заедница не смее да ѝ го сврти грбот на Македонија. Ставот на Република Македонија за продолжувањето на мандатот на УНПРЕДЕП е соопштен во писмото официјално, кое што го испративме до генералниот секретар Кофи Анан и кое што скоро целосно, како што можевте да видите, е земено во предвид во неговиот извештај до Советот за безбедност. Ова е од особено значење за безбедноста на Македонија, посебно поради настанатата ситуација во Косово. Поддршката за продолжување на мисијата на УНПРЕДЕП ја даваат и странските амбасадори во Републикава. The U.S. strongly supports the extension of the UNPREDEP mandate. We believe that UNPREDEP is playing a very important role in helping to assure stability on the border. We've been very proud to be associated with UNPREDEP. We're convinced that UNPREDEP's existence should be continued for at least another 6 months. Кинеска влада разбира барањето на Република Македонија за продолжување на мандатот на УНПРЕДЕП. La présence de la FORDEPREMU en Macédoine a été un succès incontestable. Elle a permis d'éviter la propagation des crises qui ont secoué les Balkans. Петтиот член на Советот за безбедност, Русија, не е во целост сигурна за продолжувањето на оваа мисија кај нас, додека пак Шведска и Норвешка, како земји со поголем број на мировници во мисијата, се исто за нејзино продолжување. 17 март, 98 година. Во посета на Скопје доаѓа заменикот државен секретар на САД, Строуп Талбот. Тој изјавува дека Вашингтон е решен да ја заштити Македонија, имајќи ги на ум настаните во Косово. Relations between our two countries are excellent. We are going from strength to strength. Ние искажавме нашата загриженост од евентуалната нова ескалација на настаните на Косово. Се разбира, разговаравме и во таа светлина повторно за таканаречениот постунпредепски период во Македонија. The United States government is committed to the proposition that there must not be any kind of security vacuum in this country or in this region after the expiration of the mandate. It is essential that there be a continuing international security presence after the expiration of the mandate. На 21 март, во Универзалната сала во Скопје, Формирана е Демократската алтернатива на Васил Тупурковски. Економскиот пресврт е безалтернативно централниот приоритет на ДА. На планот на меѓунационалните односи, ДА исто така сака да го пресврти негативниот набој во нивниот развој. Нашава мала земја нема перспективи доколку продолжи да живее во висока тензија на овој план. Не можам да разберам како било кој би можел иднината на земјата да ја лоцира во меѓунационални конфронтации. Во многу други средини можеме да се убедиме како луѓето всушност сепак живеат во Македонија во одреден страв. Нема работа, бесперспективност почнува да се шири сѐ повеќе, се плашат за своите деца, за тоа дека може да паднат под влијание на дрога, на алкохол, се плашат од криминал, кој што не се контролира доволно ефикасно, се плашат од корупција, ја губат сигурноста во системот. Една од нашите основни цели ќе биде ослободување од стравот. Ова е прво посериозно политичко ангажирање на Тупурковски од осамостојувањето на Република Македонија. 30 април. Во Скопје пристига генералниот секретар на НАТО, Хавиер Солана. Тој порачува дека ситуацијата во регионот се влошува, но и дека НАТО ќе изгради безбедносен појас околу Македонија. Единствено решение на проблемите е изнаоѓање на едно политичко решение што ќе биде прифатливо на двете страни, што подразбира отпочнување на еден безусловен дијалог помеѓу двете страни. Почнуваат да се случуваат сѐ почести инциденти меѓу Албанците и Србите. Стравот од прелевање на настаните во Македонија е сѐ поголем. Симпатиите на македонските Албанци и нивната поддршка на Албанците од Косово станува сѐ поголема. На 10 јуни, митинг на ПДП во Скопје. САД најавува дека се разгледува опцијата за воена интервенција врз покраината. И Албанците во Македонија се определени за мирно разрешување на косовското прашање, да не ескалира кризата, да се попречи геноцидот што се врши на Косово. Мислам дека сите ние треба да реагираме против состојбите во Косово. Тие состојби се мошне опасни за мирот во целиот регион. Затоа сакаме да стабилизираме регионот со сила која е императив во овие простори, а тоа е НАТО. Албанците се долго време неодбранен народ и дека имаат проблеми со својата егзистенција. Единствената сила сега која ги брани Албанците е ОВК или УЧК. Мислим дека тој емотивен набој има една своја потка внатре во таа психологија на еден народ кој беше долго време незаштитен. Овие протести беа масовни. Она што сериозно почнуваше да создава страв е сѐ погласното извикување на пароли кои поттикнуваа меѓуетнички тензии. Целата ситуација навестуваше лоша иднина. 15 јуни, НАТО одржува воени маневри над Македонија, со што јасно му стави на знаење на југословенското раководство што се подготвува доколку не се најде решение за Косово. Авионите на НАТО полетаа од базата Авијано во Италија и ја надлетуваа македонската и албанската територија. Македонија стравува од користење на нејзината територија за воена интервенција и прелевање на евентуалниот судир. There were a number of options that the NATO military authorities were tasked to examine. And I think it's no surprise that we've looked at everything from an air exercise to a strike. На 18 јуни, извештаите од Косово јавуваат за најмалку 50 жртви. Ситуацијата од ден на ден се влошува. مذاری زور دشمن که. И пушти ноќта да ги сокрие. 1998 година, за прв пат Македонија учествува на Евровизија. Нашиот претставник Владо Јаневски настапи со песната „Не зори зоро“. Срцево што друга не љуби. И покрај малите контроверзии кои се случуваа во врска со третманот на Владо и екипата од македонска страна, сепак неговиот настап е запаметен како еден од најдостоинствените настапи на македонски изведувач на овој најголем фестивал во Европа. Јас мора да пијам, да се опијам. 26 јуни, Ханџиски пристигнува во официјална посета на Атина, на покана од својот колега Теодорос Пангалос. Трговијата меѓу земјите е зголемена, така што Грција е на трето место од трговските партнери на Македонија во овој период. Сепак, и овде е разговарано за состојбите на Косово. Тој проблем станува сѐ поголема опасност. Косово во тој период е централна тема во светот. За нас што доаѓаме од север, денеска е многу жешко во Атина. Жештена е и атмосферата во регионот заради причините за кои што зборуваше колегата Пангалос. Меѓутоа и покрај тоа, за време на нашата денешна средба разговаравме и за пријатни и за жешки теми. И во тој поглед, и во текот на нашите претходни средби, и во текот на нашата денешна средба, искажуваме идентичност во ставовите за мирно решение на косовското прашање во рамките на границите на Република Србија и Сојузна Република Југославија. 23 јуни. Во Скопје доаѓа американскиот дипломат Ричард Холбрук како новоименуван американски амбасадор во Обединетите нации. The fighting in Kosovo threatens to escalate into a general war. Our goal is to see if we can prevent the fighting in Kosovo from escalating into a general war. This will not be easy to do, but we will continue the efforts which Ambassador Hill has been undertaking for the last month. Во американската амбасада во Скопје, Холбрук се среќава со долгогодишниот косовски лидер Ибрахим Ругова. Неколку дена подоцна, медиумите јавуваат за средба на Холбрук со претставници на ОВК. Објавена е фотографија од средбата во косовското село Јуник. Булдожер дипломатијата на Холбрук започнува. 28 јуни, премиерот Црвенковски патува за САД на средба со потпретседателот Ал Гор. Официјално, тема на разговор се американските инвестиции во Македонија, но во преден план е косовската криза. На планот на одбраната, на планот на безбедноста, Вашингтон, Соединетите Американски Држави стојат зад територијалниот интегритет и суверенитет на Република Македонија, дека тоа го покажа и низ изминатиот период со директната партиципација во составот на мировните трупи УНПРЕДЕП во Република Македонија, дека тоа имаат намера да го прават и во наредниот период. Во целиот овој период тие низ низа активности дадоа свој придонес во оформувањето и самооспособувањето на Армијата на Република Македонија, сѐ со цел да ја направат помоќна, да може да си ја врши со уставот зададената задача, тоа е одбрана на територијалниот интегритет на Република Македонија. На 30 јули во Македонија доаѓа американскиот генерал Весли Кларк, командант на НАТО за Европа. Војната во Косово веќе се води во 269 населби во 14 општини. Не треба многу за да се заклучи што бара генералот Кларк во Македонија. We've held consultations on the situation in Kosovo, and we've discussed further cooperative measures. We remain concerned, obviously, about the situation in the Balkans, and we're determined to continue to provide assistance and support to this very important government here in Macedonia. Милошевиќ и понатаму продолжува со неговата тврда политика на непопустливост. На 26 ноември, Кларк и Солана повторно се во Скопје. НАТО добива дозвола за стационирање на свои трупи во Македонија. We very much appreciate your support of the efforts by the international community to find a lasting political solution for Kosovo. This has not gone unnoticed, and I assure you of NATO's continued solidarity. 18 ноември, принцот Чарлс доаѓа во Македонија, а негов домаќин е Благој Ханџиски. Прво, јас се трудев во текот на целата моја работа како министер за одбрана, како министер за надворешни работи, покрај официјалните контакти, да се обидам да изградам и нешто повеќе. Да изградам и некакви лични, пријателски односи кои што ќе останат да траат и после завршувањето на нивните и на моите функции. Тоа се покажа како многу корисно во многу критични моменти за државата. Јас изградив многу добри односи со сите британски министри за надворешни работи и уште од времето кога бев министер за одбрана, дојдовме до контакти со кралското семејство и индиректни контакти во тој момент со принцот Чарлс. И нормално барав начин да ја искористам таа прилика да го донесеме во Македонија и од тука да испрати слични пораки на поддршка како што испраќа и повеќето од сите други наши гости кои што не посетуваа во Република Македонија. Морам да ви кажам дека таа посета, со оглед на односите кои што постојат меѓу Австралија, како членка на Комонвелтот, и Велика Британија, одекна многу и во таа земја во која што имаме голем број на наши иселеници и силна, моќна дијаспора, и дека од таму добив огромен број на барања за да им испратам слики од престојот на принцот Чарлс во Република Македонија. При неговата посета на македонската берза се запозна со македонските брокери. Официјалното отворање на македонската берза му беше доделено нему, иако таа веќе функционираше од 1996 година. Мислам дека со неговата посета уште еднаш Република Македонија доби на углед, доби поддршка во моментите кога сѐ уште имавме огромни проблеми поврзани со обезбедувањето на траен мир и безбедност, и сум среќен што ја имав таа можност да бидам негов домаќин. На внатрешен план, сагата со приватизацијата продолжува. Во текот на 1998 година, странскиот капитал конечно започна да пројавува интерес за влез во македонските претпријатија, претходно приватизирани според македонските прописи. Започна така наречената секундарна приватизација, во која сопствениците на акции го продаваат својот имот на странски купувачи. Станува збор за странски инвестиции во Техногас, Струмица Табак, цементарницата Усје, Балкан Стил, а кон крајот на годината привршија подготовките за продажба на Скопска пивара за висока сума од околу 100 милиони германски марки. Исто така, хотелот Гранд најави влез во семејството на синџирот хотели Holiday Inn. Според официјални податоци од Народната банка на Република Македонија, во текот на годината во земјата влегле странски инвестиции во износ од 118 милиони долари. Бруто домашниот производ во 1998 година забележа реален раст од 2,9%, стапка која беше двојно повисока од таа остварена во претходната година, но значително под проектираната од 5%. Цените беа воглавном стабилни, стапката на инфлација падна под 1% и достигна 0,8%, најниско ниво по осамостојувањето. Стапката на економски раст не придонесе за ублажување на проблемот со невработеноста. Проблемот не го реши ниту фамозниот Бранков закон. Во 1998 година, мерено според анкетата на работна сила, стапката на невработеност изнесуваше 34,5% и беше највисока во Европа и една од повисоките во светот. 6 август. Претседателот на Собранието, Тито Петковски, го потпиша решението за распишување редовни парламентарни избори. Пред малку го потпишав решението за спроведувањето на овие избори. Тие ќе се одржат на 18 октомври 1998 година. Најголемиот број политички партии со кои што имав можност да разговарам, дали со лидерите на политичките партии или со шефовите на пратеничките групи во Собранието, како оптимални датуми ги посочуваат токму овие два, 18 октомври и 25 октомври 1998 година. За прв пат ќе бидат употребени гласачки легитимации кои треба да ја намалат можноста од манипулации. На 14 септември, СДСМ ја одржува својата конвенција во Скопскиот саем. Изборната кампања започна. Македонија се наоѓа пред еден од клучните тестови. Можно ли е во државата да се надмине психолошката бариера дека наследниците на Комунистичката партија не можат да бидат симнати од власт? Според анкетите, СДСМ ќе добие околу 16% од гласовите, ВМРО-ДПМНЕ околу 15%, Демократската алтернатива би добила 5, а ЛДП 8% од гласовите. Кај Албанците, ДПА на Џафери би добила 10%, а ПДП 6. Вечерва знаевме дека симпатизерите, граѓаните на Република Македонија, кои што веруваат во нас, повторно ќе сакаат да бидат со нас заедно. И затоа ја избравме најголемата сала во главниот град на Република Македонија. На листата на најпопуларни политичари, првите три места ги држат Глигоров, Црвенковски и Васил Тупурковски. А според истите анкети, за Љупчо Георгиевски сѐ уште владее негативно мислење кај јавноста. Како што тоа беше случај и досега, веруваме дека и овој пат ќе се разбереме и повторно ќе ја добиеме најголемата поддршка да продолжиме со курсот со кој што на најдобар пат ја водевме нашата сакана татковина повторно заедно. Ниту една анкета не му дава шанси за успех на ВМРО-ДПМНЕ. Имаме големо искуство, имаме голема желба, голема волја, имаме најдобра програма, имаме најдобар тим што ќе работи на реализацијата на тоа. Затоа очекувам со денешното тргнување со нашите промотивни настани на крајот повторно да се собереме вака и да ја прославиме новата победа на македонскиот народ и на Социјалдемократскиот сојуз. Знаете што е интересно? Колку и да имаше економски промашување во целата таа ситуација, колку и невработеноста да расте и да биде толку голема колку што е голема, колку бедата да беше, нели, на тоа ниво како што беше 98 година, една ситуација беше многу јасна. Социјалдемократскиот сојуз сѐ уште стоеше многу силно кај гласачите. Ние, ако одевме сами на изборите 98 година, најверојатно повторно СДСМ можеше да победи. Затоа ние решивме да направиме една коалиција и мислам дека избравме правата коалиција со Васил Топурковски, нели, и Демократската алтернатива, која беше охрабрување на многу луѓе во Република Македонија дека ние ќе бидеме победници, меѓутоа и премостување, нели, на многу леви сили во Македонија преку ликот на Васил Тупурковски, дека не е страшно да се биде со ВМРО-ДПМНЕ. Поздравувам од се срце. Мислев дека лесна ќе биде соработката со овие партии, посебно со ВМРО-ДПМНЕ, но гледај сега што направивте. Прво е топло. Второ, морам да носам костуми и вака гласам. Уште еднаш би сакал да констатирам дека навистина сепак е историски момент, дека Македонија, граѓаните на нашава прекрасна и прецената република имаат право на демократија, имаат право на многу подобар живот, оти тешко се живее во земјата, имаат право да си ги заштитат ефикасно своите елементарни човекови, граѓански, национални права и имаат право да живеат на начин кој што навистина е едноставен и достоинствен. Во тоа потполно се согласувам, таква Македонија заедно ќе градиме, ќе започнеме со оваа кампања вечерва, наскоро ќе ја крунисаме со резултат кој што ќе одговара на желбите на граѓаните, а тоа е победа на оваа коалиција. Тие парламентарни избори поминаа под знакот на зборот промени. Тоа беше слоганот на коалицијата ВМРО-ДПМНЕ и ДЕА. И тоа се знаеше, се знаеше уште цела година однапред, дека народот бара промена. И голема беше грешката на ЛДП што не влезе во таа коалиција. Само заеднички, опозиционо определени, можеме да излеземе во пресрет на тие барања, да оствариме големи промени и Македонија да ја помрднеме од оваа мртва точка што еден ден можеше да биде фатална ако не дојдеше до ваквата соработка. Јас морам да кажам дека не бев расположен никогаш во рацете на Георгиевски да дојдат големи одговорности. Мислам дека и времето покажа дека сум имал право што не сум помагал во таа насока. Моето почитување преку вас и преку секој од нас до секој граѓанин на Република Македонија. Сите сме Македонија! Опозиционата кампања почнува на малку невообичаен начин, во американски стил со автобус, а клучните личности на двете партии почнаа да ја обиколуваат државата. Да живее Македонија! На 18 октомври во Република Македонија ќе има големи промени, дека на 18 октомври народот ќе слави затоа што ќе победи самиот тој. Тупурковски и Георгиевски ветуваа дека ќе ослободат Македонија од криминалот. Мои почитувани сограѓани, битолчанки и битолчани, сите останати што сте овде вечерва собрани, нема невреме, преубав ден е вечерва во Битола. Пролет е во октомври, една цела година, 98-та е македонска пролет, пролет за промени, за цутење на нешто ново во Република Македонија. Промените не се против никого, иако вечерва многу едноставно беше да се свати како овие СДСМ да не се популарни во Битола по свиркањето. Во свеста на граѓаните остануваат две пораки. Онаа на Георгиевски дека ќе изврши ревизија на приватизацијата и втората на Тупурковски, поврзана со ветувањето дека во државата ќе донесе 1 милијарда долари. Многу дни не родивме ние. 15 октомври, СДСМ го одржува својот завршен митинг на платото пред Олимпискиот базен во Скопје, а коалицијата на ВМРО-ДПМНЕ и ДЕА на плоштадот Македонија. со вас, почитувани граѓани, можевме да се увериме уште еднаш дека македонскиот народ е народ кој си го знае и си го почитува своето минато. Дека македонскиот народ е народ кој точно знае кои се неговите национални и државни интереси денес и дека македонскиот народ точно знае каква иднина сака за себе, кое место го посакува во заедничкиот европски дом. Првиот круг од изборите се одржа во задоволителна атмосфера. По гласањето, двете клучни спротивставени страни излегоа со свои бројки за освоените пратенички места. ВМРО-ДПМНЕ соопшти дека заедно со ДЕА на двете изборни листи освои вкупно 44 пратенички места, додека СДСМ се задоволи со тоа дека спротивставените страни освоиле по 16 пратеници. Сепак, првите неофицијални резултати покажуваат дека сите дотогашни анкети беа погрешни. ВМРО-ДПМНЕ и ДЕА водат убедливо пред СДСМ. Падот на наследниците на Комунистичката партија на Македонија започна. Опозиционата јавност слави, приврзаниците на СДСМ се надеваат на пресврт, но веќе е јасно дека Македонија ќе добие нова влада. Гласањето во вториот круг избори минува во ред, а веќе во раните вечерни часови на 1 ноември ВМРО-ДПМНЕ и ДЕА остваруваат убедлива победа. Господине Георгиевски, добро вечер и честитки за убедливата победа. Добро вечер, благодарам за поканата. И прашање. Благодарам до сите граѓани кои гласале за нас. И прашање, како се чувствувате 20-тина часа некаде по известноста на победата на коалицијата? Можам да кажам, духовно многу добро, меѓутоа физички многу истоштено, дури и помалку болен. Меѓутоа сметаме дека навистина најголемиот дел од работата заврши и сега едноставно имаме помали проблеми кои треба да ги решиме. Луѓето го казнуваат СДСМ најмногу за тоа што го има направено на Македонија во периодот 90-та, 98 година и посебно 94-та, 98 година. Од денешен аспект тие се пресеќаваат дека тогаш беше направена најголемото промашување со приватизацијата, најголемото невработување, најголемото пропаѓање на банките, а таа 98 година како да не беа свесни дека тоа им се случува. Во изминативе години покажавме како е одговорно да се води една држава. Во периодот што следи ќе покажеме како е одговорно да се биде опозиција во оваа држава. За разлика од другите, ние нема да ги негираме изборните резултати. Напротив, ќе им посакаме се најдобро, ќе посакаме да жнеат успеси во својата работа, меѓутоа истовремено ќе им порачам дека секогаш кога ќе направат потез во корист на Република Македонија ќе ги поддржиме. Секогаш кога ќе сметаме дека предлагаат или спроведуваат нешто што не е во корист на оваа држава, ние тоа ќе го обзнаниме пред македонскиот народ, пред сите граѓани. Тоа е нашата задача, тоа е задачата на една опозиција во една држава. Тоа е нешто што ја чини демократијата во целост потполна, што ја чини парламентарната демократија функционална. Фактот што избравме правилната позиција да направиме коалиција ни ја донесе севкупната победа. И тоа, пазете, повторно неубедливо. Ние и Демократската алтернатива повторно немавме 61 пратеник, не знам дали беше 58, 59, така. Ни требаше ДПА да го земеме, за да ја имаме бројката, нели, за да формираме влада. И дојде една комплетно нова политичка групација 98 година. Тоа беше прилично сериозна смена за политичката култура во Македонија. Тоа е сосема нова политичка елита, која едно научи, тоа беше најважно за нас, за мене, на пример, посебно важно, да прави коалиции што го одбиваше и заради што всушност ВМРО 91 не дојде на власт, тоа е одбивањето на коалицијата со ПДП. Пратеникот доктор Саво Климовски е избран за претседател на Собранието на Република Македонија. Собранието со новиот состав е конституирано на 19 ноември. Изјавувам дека функцијата претседател на Собранието на Република Македонија ќе ја вршам совесно и одговорно, ќе се придржувам на Уставот и законите и ќе се борам за заштита на суверенитетот и интегритетот на Република Македонија. Скопје, 19 ноември 1998 година. Претседателот Глигоров му го довери мандатот за формирање на нова влада на лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Љупчо Георгиевски. Констатирам дека Собранието избра влада на Република Македонија. Прво, за претседател на владата на Република Македонија е избран Љупчо Георгиевски. 98 година е почеток на крајот на едноумието, на безалтернативност. Не дојде некој висок квалитет, и тоа е невозможно после толку години на узурпација и, што е најважно, во едно општество изградено од народи, особено македонскиот народ, без претходно граѓанско искуство. Ние немавме партии до 44 година и потоа немавме. Вистинската плурализација во Македонија се случи 98 година. Вистинската демократизација се случи 98 година. Ова го мислев и 98 како член на Социјалдемократскиот сојуз. Иако изгубивме, добро беше што дојдоа нови сили, добро е за Македонија, за македонската демократија. Самото општество покажа издржливост да ја прими тој плурализам нов, без да настанат некакви тензии. Ете, се случи голема смена на целокупната политичка елита во сите сектори, се случија смени, веројатно, кои следеа понатака и во полицијата, војска, дипломатијата, но државата тоа го издржа на нормален начин. Тоа е комплимент за државата. Почитувани, јас сакам да им го честитам изборот на претседателот на владата Љупчо Георгиевски и на министрите и да им посакам успешна работа во извршување на задачите кои ги очекуваат во наредниот период, како и успешна соработка со Собранието на Република Македонија. Едноставно, новата влада на Република Македонија е пред вас. Таа е составена од три значајни политички субјекта: ВМРО-ДПМНЕ, Демократската алтернатива и Демократската партија на Албанците. Тоа е влада што ќе ја води Македонија во наредните 4 години, влада која ќе ја внесе Македонија во 21-виот век и, конечно, влада која ќе победи или ќе изгуби на изборите 2002 година, само согласно со принципот дали ќе ја оствари својата програма или не. 98 година, кога го формира кабинетот Љупчо Георгиевски, мислам дека тој кабинет беше можеби еден од најдобрите и најдобро кадровски екипиран кабинет. Повеќето од министрите беа високи професионалци, признани и докажани во својата област во која што работеле. И тој кабинет, мислам дека изготви една платформа за работа на владата која што ги раздвижи сите состојби во државата во позитивна насока, што е најважно, беа прекинати криминалните врски на бизнис групациите со власта. Го молам претседателот на владата и министрите да дадат свечена изјава. Новата влада со 26 членови е избрана на 30 ноември во доцните вечерни часови. ВМРО-ДПМНЕ доби 13 министерски места, ДЕА осум, а ДПА на Џафери пет. Изјавувам дека доверената функција ќе ја вршам совесно и одговорно, ќе се придржувам за Уставот и законите и ќе се борам за заштита на суверенитетот и интегритетот на Република Македонија. Го молам претседателот на владата и министрите да го потпишат текстот на свечената изјава. Квалитетна беше промената, бидејќи таа влада, без оглед на проблемите со кои се соочи, Без оглед на нејзината внатрешна разградба, повторно на линијата ВМРО не смее да владее и дека Демократската алтернатива е предавник. Така ја третираа и затоа постојано ја привлекуваа да премине на другата страна. За да падне владата, таа влада го реформираше школството, платниот промет, банките, воведе нов систем на избори, од корен промени елементарни нешта во македонската држава, кои ние требаше да ги направиме уште 90-та, 91-ва и 92-ра година. Имаше еден огромен ентузијазам, една невидена динамика и желба да се направи што поскоро, што подобро за земјата. Се работеше деноноќно, останувавме до полноќ и министри, заменици министри, не беше важно кој што е, работевме заедно. Се фати да се работи онака како што треба и со голем ентузијазам. И не може да се речи дека за краток период после изборите, дека за пола година можеше нешто крупно да се направи. Се спомнуваше ревизија на приватизацијата за да набрзо се види дека тоа ќе биде контрапродуктивно, едноставно враќање на процесот назад со силни негативни импликации во релациите со светските меѓународни институции. Ќе се изврши контрола на приватизацијата и таму кај што ќе се констатира неправилности, незаконитости и малверзации, ќе се превземат мерки за отстранување. Во еден дел тоа беше оптимистички период, кој имаше резултати на едно економско отварање. Не се случи ревизија на приватизацијата, пошто тоа не може да се случи сериозно. Туку се случи отварање на македонскиот пазар и поддршка за малиот и среден бизнис, и тоа се почувствува. Бизнисмените, независно од профилот и од склоноста, сите го оценуваат тој период позитивно. 96-та, 97-ма, Македонија имаше највисок раст и 98-ма на бруто домашниот производ. И мислам дека тогашната власт, ако ја добиеше поддршката на финансиски план, на економски план, Македонија ќе стоеше многу подобро. Но на планот на демократијата, добро што се случи да победи опозицијата. Процесот е незапирлив и трансформацијата на македонското општество од едноумно и самоуправно станува општество на повеќе партии, на демократија, на што поголема слобода, со сите слабости кои сите држави кои го минувале тој пат од тоталитарен деспотизам во демократија го минале. Ние за 20 години ги минуваме петте века на Англија, трите века на Соединетите Американски Држави, на Франција и така натаму. Првата поголема меѓународна презентација на новата влада се случи во Брисел на 7 декември. Остварени беа средби со повеќе светски дипломати, со кои се разменија симпатии и расположение за решавање на постоечките проблеми. Во Брисел се сретнаа и со американскиот државен секретар Медлин Олбрајт. Втората средба која што туку заврши, тоа беше средбата со мадам Олбрајт. Наидовме на подготвеност од нејзина страна, уште во првата недела на новата влада да ја прими нашата делегација и, нели, најдиректно да ја изрази својата политичка поддршка. Беше разговарано и за нашата голема желба и спремност на Република Македонија во вториот круг да се најдеме во проширувањето на НАТО. И кога им беше кажано на нашите соговорници дека ние сакаме во Европа, они вака мислеа дека кој знаат кај сме дојдени или што, дал сме сериозни, но за среќа со неколкуте чекори што се направија и на надворешен план, но морам да кажам и на внатрешен, економски и така натаму, дека многу брзо во Европската Унија се оцени потребата за подигање на нивото на односите што ги има Европската Унија, да не прецизирам сега заедница или не, со Република Македонија, така што на 5 март веќе, 99-та, беше донесена политичка одлука во Брисел дека треба да се подигне нивото на односите. Проблемите на меѓународната сцена останаа. Проблемот со Грција го продолжи својот живот. За 22 декември е најавена посетата на грчкиот министер Пангалос во Скопје, а пред посетата тој изјавува дека решенијата ќе бидат решени во пакет. Ένας είναι μειονότητα; Дали еден е малцинство? Δύο είναι μειονότητα; Дали се двајца малцинство? Прв министер од соседните земји што ја посети Република Македонија беше грчкиот министер Пангалос. Ότι για την Ελλάδα σλαβική μειονότητα στην ελληνική Μακεδονία δεν υπάρχει. За Грција славенско малцинство во грчка Македонија не постои. Им беше врачена на грчката страна промеморија, што можеби беше тоа еден од елементите на така нервозното настапување на колегата Пангалос, во која покрај сите овие наши заложби беше потцртан, подвлечен ставот и интересот на Република Македонија да продолжат разговорите во рамките на Обединетите нации за разликата околу името, при што потврден интересот да се најде некое решение кое ќе води сметка за достоинството на Република Македонија, за достоинството на сите граѓани и за интересите и достоинството на македонскиот народ. 1700 σε όλη την Ελλάδα. Дали 1700 во цела Грција? Γιατί τόσους ψήφους πήρε το μέτωπο Σλαβομακεδόνων, Σταλινικών και ομοφυλοφίλων. Το γνωστό ουράνιο τόξο. Бидејќи виножито, кое што е како коалиција на сталинисти, на славомакедонци и на хомосексуалци, толку се гласовите кои што ги доби. Ουράνιο τόξο. Είναι επίσημα αυτά, δεν τους λέω εγώ έτσι. Αυτοί λένε έτσι τον εαυτό τους. Официјални гласови, не ги измислив јас, тоа е толку колку што тие добија. Κατέβηκαν στις εκλογές και πήραν 1700 ψήφους σε όλη την Ελλάδα. Излегоа на изборите и толку добија како Είναι μειονότητα αυτό; Гласови. Дали е тоа малцинство? Во исто време беа покренети уште две прашања во така наречениот обид да се гради позитивна клима во која ќе може за се да се говори, а тоа беше покренат интересот за положбата на грчките граѓани кои се од македонско малцинство и кои живеат во Република Грција врз индивидуална основа, како права на човекот и права на идентитет, согласно европските конвенции кои се во сила. И второто прашање беше покренато за правата на македонските граѓани, сега македонски граѓани кои после граѓанската војна или побегна или беа протерани и сега и враќањето на нивниот имот кој знаеме како во историјата им беше едноставно одземен или конфискован. Таа година во Данска умире Драган Богдановски. Целиот свој живот Драган се бореше за Македонија како независна држава. Поголем дел од својот живот го има поминато во емиграција, но и оттаму тој неуморно работеше на неговите идеали кои беа исти со оние на Гоце Делчев. Ќе остане запаметен како еден од најголемите Македонци и како главен основач на партијата ВМРО-ДПМНЕ.